не се воспостави нов систем ниско што ќе се дојде до правдата што толку очајно си да очекувам и ја посакуваме. Тоа што има дежурни кривци кои што се шитаат од келија до суд, од суд во домашен притвор и вака и обратно, во зависност од другите одлуки на судот. Или од одлуките кои што ги носи владата, или од одлуките изгласани на парламент. Без разлика. За да се прикрие нешто, постои дежурен кривец, во последниве години тоа е Милјана Киевски, кој што се шета од суд дома, од дома во притвор, од притвор во домашен притвор, во зависност од потребите.